Откажувањето на договорот од деловни причини е еден од начините на откажување на договорот од страна на работодавачот. Врз основа на член 97 од Законот за работни односи, во случај на откажување на договорот за вработување од деловни причини, работодавачот е должен да му исплати на работникот испратнина од една до седум плати, во зависност од времето поминато во работен однос кај работодавачот. Воедно, лицето на кое што му престанува работниот однос по основ на технолошки вишок, доколку ги исполнува останатите услови во законот, има право да поднесе барање за остварување на правото на паричен надоместок како право од осигурување во случај на невработеност, согласно и уредено со Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност. Правото на паричен надоместок има невработено лице кое било во работен однос најмалку 9 месеци непрекинато или 12 месеци со прекин во последните 18 месеци. Додека со член 66 од истиот закон, правото на паричен надоместок има невработено лице за време поминато во работен однос, за кое се уплатувани придонеси за задолжително социјално осигурување. За остварување правото на паричен надоместок како време поминато во работен однос не се смета времето за кое невработеното лице примало паричен надоместок. На невработеното лице кое има над 15 години стаж на осигурување, а на кое му недостасуваат најмногу до 18 месеци пред исполнување на правото за пензија, паричниот надоместок му се исплатува до неговото вработување, односно до настапување на некој од основите за престанок на правото на паричен надоместок.